Одложувајќи ги плановите за електрификација, Бентли се сврте кон синтетичките горива, чија употреба во своите автомобили ја демонстрираше на посебно организирано возење низ швајцарските Алпи. Како тест возило послужи новиот Continental GT Speed, за чиј 4-литарски плагин хибриден мотор горивото го обезбеди Порше од неговата пилот фабрика во Чиле. Тоа за користење во британските луксузни купеа беше измешано со 25% класичен бензин, што според податоците од производителот резултираше со намалување на емисиите за 93%. Не е објавено дали со користење на еколошко гориво другите параметри на моторот се изменети, максималната силина од 782 коњски сили, на пример. Што се однесува до чисто електричните модели на марката, тие ќе започнат да се појавуваат дури во 2027 година.